Ova prikazna je za jedno mačence, na kojemu danas dodevno da faća gluvci. Dosta je. Reče mačence to i izbjega od doma. Podolgo vreme se skitaše, pa ogladne. Gleda, vo presred mu ide ež. Mačence to mu reče. Se umoriv i mi se prijade. Togaš, ajde da faćame gluvci. Ti doma mi zdodeja. Togaš, ajde da zobirame beđurgi. Se svitka jež od vobodlikavog lopče i si istrkala nadolu. Mu se nabocka pečurki taka što ne mu se poznava bockite. I mačenca to zede pečurka. Je obide i ne mu se dopadna. Ajde da povarame nešto drugo. Reče mačence to. Dotrča do nas obrani od kup kamenja, kada što živeše jedna zmija. Prekrasno. Može biti Fatime zmija. Jež odvikna. Ajde, zmijo, izleguj na dvoboj. Kako šišti ta straf mi je. Se uplaši mačence to i izbjega bez da se obzira. Begaše kutroto i duri na bregoto dezeroto to az divna i se izmi. Mačence to zdogleda zad grmuškata jedna nepoznata ptica so dolgi noze kako se šeta. So svojot šilest žolt klun i so pufkata od 3 perca na glavata izgledaše mnogo važno. Koja si ti? Praša mačence to. A ti, koji si? Praša nepoznata ta ptica. Ja sam mačence. A ja sam čaplja. Mi se jade. Spiska mačence to. Toj ti, pomagaj. Mačence to se dobliži do jezeroto, no, štom se dopre do vodata, hop, nazad. Zatre se so šepati i navredeno počne da mjauka. Voda te je mokra. Jas nema da vlezam u jezeroto. Ništo ne reče čapjata. Nafaća ribi i site gi isvrli na bregot. A sega, peruča me. Reče ta.
Го зеде рибчето во клунот, се наведна над водата и го изми. Маченцето се добра до рибчињата и, оп, веднаш ги изеде сите што ги улови чапјата. Се налути птицата. Такво ли си ти? Нема да се дружам со тебе. Тргни ми се од пред очи. Се тргна маченцето, со шепата ги избрише солзите. Потоа долго луташе по шумата и кога пак огладне, здогледа река. До самата река се буткаа пувкави животинки. Тоа беа даброви. Со своите остри запчиња, како со пила ги прегризуваа тенките гранчиња. Потоа ги турка и вика: "Варди се, варди се!" Гранките паѓаа на земјата. Дабровите ги прегризуваа на уште помали парчиња, ги влечеа до реката и со нив правеа брана. Маченцето се доближи до браната и ги поздрави. Добар ден. Добар ден. Одговорија дабровите со весела насмевка. Двајца од дабровите, едното црвено влакнесто, другото белузлаво, се доближија до маченцето. Што правите вие? Праша маченцето. Црвено влакнестото дабренце појасни. Сите ние може не сакаме да се капиме, но нашата река, кога долго нема дожд, се исушува. Решивме да ја преградиме. Дабровите го поведоа маченцето покрај потокот до она место, каде што другите даброви копаа бразди. Кога браната ќе биде готова, водата ќе навлезе во браздите и тогаш ние ќе пуштаме гранчиња да одат до оние копчиња. Ги гледаш ли оние високи насипи земја? Праша белузлавото дабренце. Ги гледам. Тоа се нашите насипи. Таму ние се спасуваме на пролет, кога потокот ќе се наполни со вода, како голема река. А зошто не одите в шума? Зар таму нема вода? Се зачуди маченцето. Па, тоа е тоа. Повикаа дабровите. Нема вода. Ние без вода не можеме. А сега, кажи ни, што знаеш ти да работиш? Јас знам да фаќам глувци, но тоа ми е здодевно и печурки не сакам да барам и змии да ловам и риби да фаќам. Тогаш помагај ни нам. Му рекоа дабровите. Маченцето се намурти. Не, и таа работа не ме лижи на срце. Дабровите го погледнаа маченцето и завртеа со главите. Тако ли си ти? И продолжија да ја прават браната. Пак маченцето остана осамено. Сонцето зајде за чумата. Темните сенки се појавија. Жолтоокиот буф одлета на лов. Славејчето во грмушките запеа. Во тревата светулките ги запалија своите зеленикави огнови, шумски фенерчиња. Виде маченцето, секој си работи свој.